Новата клиничка болница беше повод за пресконференција и во Штип. Денес раководството на болницата соопшти дека Европската банка конечно одобри средства за реализација на проектот кој се најавуваше неколку години. Можам со задоволство да кажам дека е поминат на Советот на Банката на Европа и е започнат тендерот така да најкасно проектот за новата болница во нашиот град би требало некаде најкасно октомври 2015 да стане функционален. Болницата ќе се гради на простор од 34.000 метри квадратни и ќе обслужува околу 250.000 пациенти од овој регион на државата. Сепак градбата на новиот објект нема да влијае на работата на ниедно одделение. Ние планираме на просторот кај што моментално се наоѓа магазинот помеѓу тука, помеѓу ренгенот и детското одделение. Ова е цел празен простор, освен овие стари објекти кои што се користат како како магазин и патолошко одделение, кое што единствено ќе биде дислоцирано во моментот. Така да нема да има застој во работата на болницата додека да се изгради новата болница. Новата клиничка болница ќе биде изградена по сите светски стандарди и ќе биде опремена со нова софистицирана опрема. Освен подобри услови за лекување, таа ќе понуди и поголем број на болнички услуги. Новата болница ќе понуди и можности како што се неврохирушкото одделение со поголем број и капацитет, значи и на персонал и можност на оператива. Отварање на ново одделение, онколошкото одделение со радиотерапија, каде што ќе може да ги задржиме пациентите кои што се за жал најзагрозени критични пациентите, значи со карциноми, каде што во исто време освен диагностика ќе може да ја примат и соодветната цитостатска и зрачна терапија. Освен изгледот, новиот објект ќе значи и заштеда на електрична енергија, подобра организацијска поставеност меѓу амбулантите и одделенијата, како и побезбедно исфрлање на отпадните води од критичните одделенија.